Лажна информација за почината жена од Кочани е предмет на полициска истрага, откако поради сериозни здравствени проблеми во понеделникот таа била однесена во Кочанската општа болница. Членовите на нејзиното семејство добиле известување за случајот, по што почнале и подготовки за погреб. Кога со погребен оператор отишле да го подигнат телото на жената, дознале дека таа е жива. Си има слушано на мајка ми, значи, таа е тешко болна, значи, два мозочни удари имат, дали има добиено уште еден удар, трет удар. Викнавме брза помош, дојде брза помош, значи, ја прегледа притисок, шеќер, тие работи, све ја прегледа, ја боцка, све. Докторот што ја прегледуваше, рече, вика, значи, нека влезе колава да се качи, ја качиме во колана. После околу ѕвонев, после саат, саат и пол некое време тоа ѕвонев, така. Ми рекол, вика, до вечерта, вика, бидете спремни, значи, мајка ти, вика, нема шанси, вика, да преживее. После неколку пати уште ѕвонев, ми рекол, вика, мајка ти е почината. Кажувам дома на роднини, на пријатели, на сиве, дека мајка ми е почина, да организирам, значи. Одиме да зима мајка ми, ни знаат ни кај е, ни шо е, ни на која одделение, на ништо. Одеме, ја бараме, викат, мајка ти, вика, е жива, вика, не е почината. Значи, погребот е сабајле во 9, 9 и пол сатот, закажан све. Не. Ова на шо испаѓат, не знам. Од Општата болница во Кочани го потврдија случајот, за кој веќе е спроведена внатрешна контрола. Во тек е истрага за случајот. Претпладнето вработени во болницата се повикани да дадат исказ во полициска станица. Истрагата треба да ги открие виновниците, истакна Александар Серафимов, директор на Општата болница во Кочани. Од семејството Дончеви рекоа дека очекуваат соодветни санкции за сите вклучени во случајот. Поради состојбата со коронавирусот, не можат лично да ја посетат мајката, па сите информации за нејзината здравствена состојба ги добиваат преку матичниот лекар.